Со промоција на книгата „Другата Марта“ од авторот Горјан Петрески, денес во Националната установа Универзитетска библиотека „Гоце Делчев“ во Штип се одбележа Светскиот ден на книгата и авторските права. На денешниот настан присуствуваа и ученици од основните училишта. „Другата Марта“, второ издание. Еве, имаме денеска една промоција овде во библиотеката „Гоце Делчев“, која навистина умее секогаш да организира вакви настани. Јас во Штип како автор не се чувствувам никогаш гостин, затоа што овде имам свои читатели. Библиотеката како храм на книгите, која што ги прибира, ги чува, ги обработува, меѓутоа и ги промовира постојано книгите, бидејќи таа нема значење ако не дојде во рацете на читателот. Решивме да го одбележиме со присуство на почитуваниот автор, доста популарен помеѓу младите во Република Македонија, господинот Горјан Петревски. Регионален натпревар по хорови денеска се одржа во Средното општинско училиште „Љупчо Сантов“ од Кочани, во кое се натпреваруваа девет училишта. Од целната комисија, од дебатата која што се разви и бодирањето кое што се даваше, на државен поминуваат Никола Карев хорот со 99 бодови и Кирил и Методи прво место, значи со 99 бодови. А од оркестрите оди само мандолинскиот оркестар од Никола Карев со 98 бодови.